Во општина Гевгелија досега се вакцинирани 400 лица над 70 години со првата пратка AstraZeneca во општата болница со проширена дејност Гевгелија. Започнувајќи од вчера, имунизацијата се одвива со аплицирање од 100-те вакцини од втората пратка. Според бројот на пријавени, директорот на Општа болница доктор Митко Крџев истакна дека постои голем интерес на граѓаните за имунизација против COVID-19 од старосната група над 70 години. Додека за одвивањето на понатамошното вакцинирање се чекаат конкретни насоки од Министерството за здравство на Република Северна Македонија. Што се однесува на здравствениот билтен на општина Гевгелија, Крџев истакна дека има благо намалување од околу 30% на новорегистрирани случаи, заклучувајќи ја ваквата констатација по бројот на дневни прегледи во ковид модуларната болница. Притоа, нагласувајќи дека ваквата состојба не значи дека треба да им биде мотив на граѓаните за опуштање, напротив, да продолжат со почитување на мерките кои сѐ уште се во сила. Бидејќи и покрај намалениот број на новозаболени, сѐ уште се исполнети капацитетите за хоспитализирање со кои располага Општата болница во Гевгелија. Имено, во ковид болницата се хоспитализирани 26 лица, додека 40 лица се на дневна терапија.